ќе бидам председател на и од народот меѓу своите граѓани, порача Гордана Селјановска Давкова, која со 444 делегатски гласа официјално стана кандидат за председател на ВМРО-ДПМН. Универзитетската професорка по уставно право порача дека ќе ги почитува уставот, законите и нема да дозволи понижување на обичните луѓе, чии потреби ќе бидат на прво место. Јас ве уверувам дека нема да ве засрамам. Јас ве уверувам дека ќе ги мерам зборовите. Ве уверувам дека ќе градам сојузи, сојузништва, дека ќе интегрирам, а нема да дезинтегрирам. Видовме до што не доведоа побелбите. Поделбите ја доведоа оваа држава да личи на гладиаторска арена. Уверен во голема изборна победа на 8 мај и на председателските и на парламентарните избори е и лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски. Порача дека од 8 мај кога СДСМ и ДУИК заминале во опозиција, ќе започнала целосна промена на Македонија. Доаѓа време на промени. Почнуваме денес и завршуваме на 8 мај. За комплетна промена која мора да знае секој еден во оваа сала дека носи и комплетна одговорност. Евроинтеграциите ќе бидат меѓу главните цели на Селјановска Давкова, но вели за тоа се потребни големи и темелни реформи, а не само празни зборови, кои колку бил проевропски. Да ги почитуваме и правата на заедниците, се разбира. Да ги почитуваме различностите, но да не забораваме и да не забораваме дека Европската Унија е единство на различности. И ние имаме што да внесеме во Европската Унија. Евроинтеграциите ќе бидат меѓу главните цели на ВМРО-ДПМН, доколку ја преземат централната власт, порача Мицковски и најави одговорност за криминалите сторени од оваа власт. Дневно основа повторуваат Европа, Европа, Европа. Но дека тие зборат за Европа, патем ја купуваат и Соравија. Додека зборуваат за европските фронтови, зад завесата одбираат подизведувачи во проектот за коридорите 8 и 10Д. Додека се расфрлаат со бројки за европски плати и стандарди, крадат од рек Битола и рек Осломи. Покрај Селјановска Давкова, официјално во трката за Вила Водно, веќе се Бујар Османи, Арбен Таравари, Максим Димитриевски, Стефче Акимовски и Билјана Ванковска, кои успеаа да соберат 10.000 граѓански подписи. Во текот на утрешниот ден, СДСМ ќе го промовира Стеопен Даровски за кандидат за председател.